Инан и доаѓа од Крушево, а потекнува од многу познато музичко семејство. Тоа е семејството на нашиот еден и единствен ангел Тоше Проески. Инан учи во основ... Инан учи во основното училиште Никола Карев, а покрај што сака многу да пее, таа одлично игра одбојка. Исто така членува и во играурно друштво. Да ја посакаме едно битолско добре дојде со еден убав аплауз и да ја повикаме на сцената и на Проеска и да ја слушнеме песната «Кој си ти?». Кој си ти?